Време е за одлуке пораката која испрати посредникот во зборот името Митју Нимис по денешната средба со шефот на грчката дипломатија Никос Коцијас. Тој од Коцијас ги слушна грчките позиции за неговиот последен предлог за решение на името, оценувајќи ги како позитивни. There are difficult issues, as we know this is issues dispute has been around for a long time, but I think there's a will here and I believe also in Skopje to try to reach a settlement. Нимиц Ватин објасни дека дал неколку идеи на двете страни, но и дека двете влади може да имаат свои идеи, но се надева дека ќе употребат и некои од неговите. In my view, weeks of discussion to see where we are and then we'll have to reassess it. Но Нимиц кој не сакаше да ги открие своите предлози беше претркан од Коцијас. Тој уште синоќе во телевизиско интервју ги соопшти позициите на Атина како последниот предлог на посредникот пред денеска да се сретне со него. При тоа Коцијас најави дека на средина на февруари грчката страна на Македонија ќе достави нацрт спогодба во која ќе бидат содржани предлози за името и редентизмот, меѓународни регионални односи на Македонија и мерки за позитивна агенда. Сепак денеска посредбата со Нимиц, Коцијас појасни дека македонската страна знае за спогодбата, но оти на неа работи Грција. Шефот на грчката дипломатија изјави дека како ќе ја достават спогодбата, другата страна ќе може да бара измени, да има своји предлози модификации, поточно дека таа нема да биде земи или остави. Инаку во синокешното интервју Коцијас освен што откри дека Нимиц доставил 5 предлози, 4 имиња на македонски јазик и едно Македонија во заграда Скопје, ја откри грчката позиција, сложено име со терминот Македонија, но без превод. Во разговорите, првата работа ќе биде кое ќе биде името, содржината на името и придавката на името, бидејќи вториот елемент на името ќе го содржи терминот Македонија во географска област. Втора работа, дали ќе биде еден или два збора. Трето, дали ќе се воведе на јазикот на земјата или на меѓународен јазик. И четврто, дали ќе биде преведено или не. Во однос на преговорите за името, тој ја повтори позицијата дека името вклучува 7 прашања: името, употребата на името, идентитетот, јазикот, трговската употреба, акронимите и знаците. При тоа наведува дека за кој било договор за решение меѓу двете земји ќе биде потребно Македонија да направи измени на уставот во преамбулата и во два члена. Ваквиот потек на Коцијас најде на реакција од македонската страна. Од кабинетот на министерот за надворешни работи Никола Димитров денеска посочија дека јавното соопштување крајни позиции може да го намали просторот за разговори. Од наша страна има добра волја за заемно прифатливо решение кое ќе ги почитува интересите, достоинството и идентитетот на двата народа. За да дојдеме до решение ќе биде нужна добра волја и од другата страна. Нимиц утре од Атина доаѓа во Скопје да ја слушне македонската страна на последниот негов предлог за решавање на спорот.